Младинската организација Единство при Средното општинско училиште Љупчо Сантов од Кочани и годинава ќе го организира традиционалниот спортски хуманитарен натпревар помеѓу учениците и наставниците од нивното училиште. Организаторот најавува спектакуларна забава со настап и на голем број талентирани ученици. Значи станува збор за ревијален натпревар помеѓу професорите и учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Секој ова е традиционален натпревар кој што се организира веќе со години. Ова е осми поред веќе кој што ќе го организираме од младинската организација Единство од училиштето. И има еден така интересен карактер со кој што правиме да има некоја случување, да се случува нешто во градот и секако ќе се одржи на 23.12. во среда во спортската сала Кочани од 18.30 часот. Па еве ги повикувам сите граѓани кои што се во можност да дојдат по цена од 30 денари за билет да дојдат и да го проследат над преварот. Освен спортскиот карактер ќе има исто така и музичка основа на која што талентите од нашето училиште ќе го изразат и ќе го интерпретираат она што тие го умеат и го можат. Ќе има најразлични музички точки, се разбира, и овде можам да ги спомнам нашите мажоретки кои што така ќе дадат уште едно штосно остварување на целиот натпревар. Се надеваме дека и ова година ќе имаме доста голем број публика, се разбира, има и многу интересни изненадувања за публиката. Средствата од хуманитарниот спортски натпревар ученици и наставници ќе бидат наменети за хуманитарни цели, а одлуката ќе ја донесат дополнително од страна на младинската организација Единство при Средното општинско училиште Љупчо Сантов.